Точно е, тоа е еден од граѓаните кој што се приклучи на опозицијата во тоа време и соработуваше со многу активисти на СДСМ, но немаше потреба некој некого да ослободи и па некое место во Македонија заради тоа што таму немаше вооружени сили или нешто да се случувало за да нешто се ослободува. Тоа е граѓанин на Република Македонија. Во делот на севкупната ресоциализација или консолидација во нашето општество и во врска со концептот едно општество за сите, јас не ги делам граѓаните во Македонија, апсолутно верувам дека секој може да биде ангажиран, да биде соработник, некаде советник, некаде директно вработен во јавните институции, ако некаде може да даде прилог и да помогне. И текако господин Чекири може да помогне, посебно во градењето на концептот едно општество за сите, работи за плата која што верувам дека ќе овозможи да го гледа неговото многу чедно семејство. Тоа се наши граѓани на Република Македонија, а овде го има и значајниот социјален аспект. Секако никој пат не сум гледал на работите од на очарите на поделбата или нешто кое што значи разноличности во Македонија кои што треба да ги доведат институциите во незгодност на давањето на своите одговори. Јас жалам што се задоцнало неколку дена со одговорот со Бајлето, веднаш со доаѓањето на работа реков веднаш да одговорите не повикуваат, немаме одговор даден на ова прашање и денеска знам дека се одговори од владата. Јас сум тука во судот, но верувам дека се одговори од страна на владата. Јас сум човек кој што нема предрасуд. Повикувам да немаме никој од нас предрасуд. Човекот има многу деца. Јас верувам дека човекот може да помогне доколку се појават одредени екстремистички или радикални групи на територијата каде што живее, каде што го познава теренот, каде што работи или слично. Тој знам дека поголем дел од времето го поминува во Томишевци, но го поминува и во главниот град Скопје. Тој знам дека познава и луѓе и структури кои што со неговото соработување со владата може да биде од помош на владата, а преку тоа чесно да заработи лепче за своето семејство. Немам предрасуди од секој ваков аспект. Кога најдовме можност каде можеме да соработуваме, воопшто не се двоумев дали да ангажирам еден ваков соработник. Заради тоа што ако човек како со минато како господинот Шакири биде директно во полициска во Танушевци, тоа може да предизвика и непријатни случувања. Знаеме дека во тоа време македонската полиција се бореше против луѓе кои што беа поставени во борбата против македонската полиција и тој важи за еден од командантите. Така не можете да го доловите тоа што може да биде од таква личност во помош на државата. Верувам дека може да биде директно во помош кај премиерот заради тоа што и себе си се сметам за еден од првите носители на концептот едно општество за сите, а и еден од првоодговорните кои што треба да водат грижа за државата за спречување на било каков екстремизам или радикализам. Тоа е суштината на овој ангажман.